Лимениот покрив над градската библиотека во Гостивар беше украден и истата вечер од поројниот дожд се поплави подрумот од Центарот за култура. Водата оштети 9056 книги. Ние знаеме дека стара е многу зградава, голема е, работиве кои беа, нели, работиве кои беа за да ја насочат водата од дождот, беа у метал, металокраците дигнале све што им било на достап и сета таа вода која врнеше долго време проби во магацините на библиотеката. Цела библиотека се спуштија доле, правевме попис, тоа е што може да се гледа една од најголемите трагедии. 10.000 книги Центарот за култура ќе ги подари на граѓаните и на основните и средните училишта. Од самиот почеток на функционирање на библиотеката, во оваа институција не е направена попис на книги. Ја не сакав да се задолжам така на слепо, сакав да знам што сум прифатил, како ќе менаџирам. Значи, тоа што треба, треба, тоа што не треба, не треба. Едноставно на книгата една страница, една страна ако му фали, таа веќе не е таа книга, нели? Осакатена е и нормално дека треба да се извади од рафтовите и да се надомести со една нова. Значи, една книга да се даде, на пример, кило книга да се даде за 2 денара на пазар е дефинитивно е срамота. Така што ние одлучивме, донесовме една одлука да не завршуваат овие во отпад, него ќе ги дадеме на институции, на пример, по училишта, библиотеката, библиотеките што ги имаме тука околу нашиот град, па и на граѓаните, зашто има луѓе што ги сакаат книгите и едноставно вака може да им се даде прилика и тие да креираат една мини библиотека, да речеме, дома. Тоа ќе биде без надомест. Во градската библиотека има над 60.000 книги со 25.000 наслови.